Филозофијата на Фенг Шуи е дека растенијата се способни драматично да го сменат животот на човекот. Тие имаат својство на луѓето да им обезбедат позитивна енергија, но исто така можат позитивно да влијаат и на некои животни аспекти. Например, да ја подобрат финансиската ситуација, да привлечат среќа, да исцелуваат од разни болести. Исто така и да ги смират оние кои се скарани. Лавандата е еден од древните символи на чистота и љубов. Покрај тоа е и најдобар лек за сите оние што страдаат од несоница, лошо расположение или депресија. Материјите што ги содржи лавандата делуваат на централниот нервен систем, благодарение на што лавандата помага кај сите состојби на вознемиреност, хистерија, главоболки или мигрена. Едноставно, ставете саксија со ова растение во вашата спална соба. Красула. Се верува дека присуството на красулата во просторијата позитивно влијае на работата и на собственикот му носи подобра заработка. Затоа е одличен избор за канцелариите, а во некои азиски земји дури се пренесува од колено на колено. Според Фенг Шуи, красулата треба да се стави од десната страна на влезната врата на куќата, во северниот или северозападниот дел. Билката содржи етерични масла, кои ја зголемуваат менталната и физичката будност на човекот и ги активираат неговите умствени и физички способности. Алое. Лековитите својства на оваа билка им се познати на многумина, бидејќи алоето често се користи во медицината и во козметиката. Познато е и по тоа што има големо влијание на здравјето. Например, во Русија е познато како еликсир на младост, а старите египтјани ја нарекувале билка на безсмртност. Нане. Едно од најлековитите, а воедно и најароматични растенија. Нането поседува освежувачки ефект на целиот организам. Помага за ослободување од замор, а исто така го подобрува помнењето. Кинезите веруваат дека саксија со нане треба да има во секој дом, бидејќи нането влијае на привлекување позитивна енергија. Јасмин. Миризливата грмушка со зелени листови и блескаво бели цветови веќе илјадници години плени со својата убавина. Собствениците на ова растение со текот на времето стануваат многу комуникативни и му се радуваат на животот. За привлекување на среќа и зголемување на нивоата на позитивна енергија се препорачува да се постави јасмин во јужниот дел на собата. Спатифилум. Се верува дека токму оваа особна билка е одговорна за женската благосостојба. Па затоа, незалудно ја нарекуваат женска среќа. Одамна, жените почнале да забележуваат дека постоењето на спатифилумот во куќата привлекувало добри промени, особено во љубовните односи. Според верувањата, среќата исто така доаѓала во куќата кај жените кои се обидувале да забременат.